ќе му пресудили короната на салонот на автомобилите во Детройт. Со игра на судбината, тој лани не се одржа бидејќи предходно организаторите го поместија неговиот термин од јануари за јуни. Не можеа ниту да се надеваат дека ќе успеат да ја одржат манифестацијата бидејќи државата им го претвори изложбениот простор во ковид болница. Принудната пауза организаторите ја искористија да направат уште една проценка, пошто беше објавено дека од годинава тој ќе се одржува во септември. Но попусто, иако есента е далеку, салонот уште сега официјално е откажен и заменет со еден вид автомобилски фестивал. Наречен Моторбела, тој ќе се одржи во еден поранешен производствен комплекс на General Motors во близината на Детройт, кој располага со огромна отворена површина и тркачка патека. Замислен е со многу забавни содржини и во траење од само 4 дена, а изложувачите ќе имаат поширок избор како да им се представат на публиката. Колку сето ова ќе биде успешно, допрва ќе дознаеме, исто како и дали салонот на автомобилите во Детройт во својата традиционална форма дефинитивно ќе замине во историјата.